Според кажувањето од жителите на улицата Девејани, скоро една година зее огромна дупка на улицата која представува голема опасност за оние кои поминуваат од тука. Дупката седи една година и никој мерки не презема. Пет пати имаме поедено во општина. И ни дојде та инспекторката, вели, тужете. Кого да утужам вас? Јас не сум за да тужам. Јава, седи. Никој не превзема мерки. Дали си има случајно евентуално кола да пропадне? Ого, колку? Сами. Так. И сега, нек ни бе, инспекторка да ми вели тужи ја господјата. Јас не ја тужам оти. Да се замерам за кој? Нивно право е тоа санира. Проблем за колите. Чувствувате ли страф дека не е како што не? Да, да. Колку време е вака? Имате па година и една година. Една година е, да. Имате ли побарено некаде за да се санира? Имаме, како не, нема никој не иди. И овде има дупки поворе, ништо. Жителите апелираат што поскоро да се санира улицата, бидејќи подготовките за зимата, како огревно дрво и други работи, не ке можат да се ги набават, зошто камиони не може да поминат. Од општината велат дека официјално барање за санација нема до општината, но в понеделник екипа ке излезе на терен за да ја процени состојбата, пошто велат од општината ке се пристапи кон санација.